И по речиси три месеци од мистериозната смрт на новороденчето, кое здраво право се роди во прилепската болница, а по една недела почина од сепса на детската клиника во Скопје, истрагата си тапка во место. Несреќната мајка Лиле Петровиќ, сѐ уште скршена од болка и тага по својата трета рожба, вели сѐ помалку има надеж дека некогаш ќе ја дознае вистината за смртта на своето синче. Таа се сомнева дека и нејзиниот случај ќе го покрие земјата, како и многу други претходно. Ништо нема, јас сега брзо пред една недела бевме, рече, уште трае процедурата и ништо фазно не ни одговорија. Ја го прашав колку, рече, ќе потрае. Мислам дека ќе го покрија случајот. Чекаме, што да има, сите ни ги затвора вратите. Што може има против нив, тие едно речено се, вичам власт, исто ко со држава да се бориш. Од ОјО Прилеп не даваат конкретен одговор до каде е постапката и кога може да се очекува разврската. Оттаму само штуро ни кажаа: „Медицинската документација е прибавена и се работи на случајот. Тоа е обемна процедура за која ќе биде потребно време. Во оваа фаза не можеме да кажеме и дали ќе има основи и за нечие кривично гонење“, кратко ни одговори јавниот обвинител Стевчо Биновски. Во исто време, нерешен останува и случајот со битолското новороденче, кое почина во април минатата година по само 2 часа од породувањето. Но во тој случај, чекор напред е направен во октомври, кога дури по 6 месеци од смртта, судска медицина резултатите од вештачењето ги испрати во ОјО Битола. За тоа до каде е овој случај, прашавме во Републичкото ОјО. Предметот е во фаза на прибирање докази. Вештиот наод од Институтот за судска медицина е доставен до ОјО Битола. Одбраната достави свои забелешки на вештачењето, пошто јавниот обвинител, со цел да се даде одговори на сите прашања, испрати барање за дополнително произнесување од Институтот за судска медицина. Се очекува одговорот од Институтот, пошто ќе биде донесена одлука за натамошниот тек на постапката, се вели во писмениот одговор од Републичкото ОјО. Инаку, веднаш по смртта на новороденчето од Прилеп, ресорниот министер Фатмир Меджити рече дека нема да дозволи со случајот во Прилеп да се оцрнат белите мантили.